Мислам, јас ја напуштив Македонија кога бев стара 16 години. Кога имаш 16 години, не размислуваш баш толку далеко во иднина. Пред се сакав да идам некаде каде што тварно нема да биде важно кои се мои родители, од какво семејство доаѓам, ама кој сум јас, што знам и сама да се докажам. Таа програма ми беше интересна, се пријавив за стипендија, бев избрана и така се почна, така да на 16 години стварно може некој друг свет се тогаш. Со политика сама не се занимавав долго време, затоа што сум пред се експерт на полето на дигитални технологии. Во минатите 2 години во Словенија имавме многу лоша политичка ситуација, и тогаш целото цивилно општество се трудевме секој на свој начин некако да ја помогнеме на државата. Јас уште од порано соработував со различни политичари од различни политички партии во полето на дигиталните технологии. Заради тоа што имавме таква ситуација, се придружив во една политичка партија, ама веднаш после изборите и излегов од таа партија. Така да, идниот премиер, доктор Роберт Голоб, кој исто така е професор на факултетот кај што работам јас, така да се знаеме од порано, ме покани во владата исклучително врз основа на моите знаења и компетенции. Ако беше се во ред во Словенија, како предходните 18 години кога живеав во ДК, јас никогаш не би отишла во политика, затоа што баш добро се чувствував во своето поле, на универзитетот. Јас сум прва женска професорка воредна на катедрата за информатичко-комуникацијски технологии, соработував со Европската комисија, така да баш ништо не ми фалеше. Ама едноставно, целата политичка ситуација, Словенија беше држава од која другите држави можеа да се учат. Во последните 2 години гледавме дека во многу кратко време, ако погрешни луѓе ја водат таа држава, дека може да се уништи се што се има правено, градено од 30 години. И едноставно имав можност повторно да отидам некаде после 20 години или да направам нешто, да се сменат работите и да останам овдека. И се одлучив дека не сакам повторно да оставам се и дека ќе се потрудам колку што можам со знаење, со енергија која имам, да ги сменам работите, да се вратиме повторно во Словенија. Често пати го употребуваме терминот да се вратиме повторно во нормалноста, затоа што последните 2 години овдека не беа нормални. Владата која сега си заминува не го почитуваше правото, ги донесуваше некои одлуки кои беа против уставата, секој што не го делеше мислењето со нив беше казнуван, сама добив неколку казни, сите што не беа од таа партија беа вклучени во некои организации, беа отстранети, на пример сама бев во управниот одбор на Словенечката агенција за истражување, и заедно со уште 4 колеги бевме отстранети затоа што не се согласувавме со изборот на новиот директор, кој ги немаше сите компетенции кои се очекуваат од човек што би ја водел таква организација. Например, кога беа затворени училиштата, зборував на протест и им помагав на младите и добив веќе неколку казни, така да политичка репресија, казнување, непочитување на устава, значи некои работи кои ако би ми ги кажале пред 5 години дека ќе се случат во Словенија, 80% од жителите би рекле нема шанса, тоа ни во најстрашен кошмар. Значи, FabLab, не сум директорка, јас ја поттикнав таа иницијатива затоа што тоа се работи за мрежа. Не постои некоја правна организација,
Туку има повеќе такви фаб лабови низ цела Словенија и ние се поврзавме да можеме да си помагаме, да си делиме искуства, кадри, исто така разна опрема. Која е мисијата? Тие фаб лабови се наоѓаат на различни локации. Например, кај нас во универзитетот се достапни за сите студенти, без разлика од тоа од кој факултет доаѓаат, и овде станува доаѓа до некое соработување меѓу студентите од една страна, професорите и истражувачите кои работат кај нас, и исто така компаниите. Затоа што на факултетот за електротехника веројатно може да предпоставите, сигурно сум дека и кај вас е така, компаниите ги бараат тие кадри уште на почетокот на студиите. И со тоа што ние не сакавме да излезат пребрзо пред да добијат дипломи, овозможивме некоја околина каде што ќе може да соработуваат фирмите и студентите, ама сепак да останат во системот и да дипломираат. Од друга страна имаме неколку фаб лабови кои се наоѓаат во различни општини. Пред се тоа се општини кои не се, на пример, во Словенија имаме месни, тоа се поголеми општини и помали општини, во тие помалите бараме некои околини каде ќе дојде до простор за иновирање, за соработка меѓу заедницата од една страна, фирмите од друга страна, и каде младите исто ќе имаат можност своите идеи да ги развиваат. Така да станува, нема некој модел Fab Lab како што го има организацијата. Кај нас го прилагодивме на потребите кои ги имаме во Словенија, и целата идеја е тоа да искористиме целиот иновацијски потенцијал кој го имаат не само младите, ама сите во некоја заедница. Можностите кои се наоѓаат во помалите места, градови, исто села, се различни отколку во главните. И со оглед на тоа што знаев, на пример, дека во Виница не има сите можности како некој кој се родил, живеел во Скопје, Битола, не знам, Охрид, сакав да покажам дека и малите градови, села имаат потенцијал за тоа луѓето да живеат некој квалитетен живот. Како се почна? Да, сигурно, од секогаш доаѓаат идеите од своите основни потреби. И овде во Словенија соработувавме со руралните делови на државата, затоа што сфативме дека уште не се покриени со интернет. Кога овозможивме заедно со Министерството за јавна управа да добијат и селата интернет, сакавме тој интернет да го искористиме за некои сервиси кои ќе им бидат корисни на жителите. И така почнавме со многу европски проекти. Во врска со тоа настана и тие феблебови, значи во многу села имаме различни феблебови, различни сервиси, ги користиме технологиите за тие сектори кои се особено карактеристични за селата. На пример, еден од нашите последни проекти е Smart Agro Grape. Им помагаме на производителите на вино да добијат подобри продукти, да го намалат уништувањето на околината, така да, да, многу врз кога споредувам што правам овде во Словенија, гледам дека такви потреби има и дома. Кога зборувам за дигитализација, се трудам да покажам дека роботите никогаш нема да ги заменат луѓето, ама ќе ни помагаат. Наместо роботи, ние повеќе работиме со сензори, збирање на податоци, и тие податоци после ни помагаат со различни алгоритми на земјоделците да знаат што мора да направат, кога точно, за тоа да не дојде до некои болести, за тоа да, на пример, да ја намалат количината на ѓубривата кои ги користат. Знам дека образовниот систем во Македонија е одличен, јавниот систем, затоа што добива многу добри студенти. Во прва година секогаш имаме околу 10% студенти од странство, и најдобрите студенти доаѓаат од Македонија. Исто добиваат и многу награди и во текот на студиите, постдипломски студии. Кај нас, на пример, на факултетот и поранешниот ректор обично се шали дека најдобрите студентки, затоа што во Словенија женските не студираат електротехника, доаѓаат од Македонија. Така да,
во оглед на кадри и знаења, експертни знаења, Македонија е на многу добра позиција. Немам добар поглед во тоа какви се дигиталните компетенции на целотното општество, затоа што Европската Унија обично ги мери тие компетенции за државите кои се веќе членови. И овде Македонија не е заопфатена, така да немам добри податоци.